Владата е решена на телекомуникацискиот пазар во Македонија да влезе трет мобилен оператор со цел, како што велат, да се стави крај на дуополот и да се намалат цените, но сепак нема да инсистира тоа да биде унгарскиот 4IG, иако за сега само тие покажали интерес. По делимите во јавноста за можна конекција на унгарската групација со кинески фирми и премиерот Мицковски и министерот за транспорт Александар Николовски уверуваат дека новиот оператор ќе ги исполни условите во согласност со стратегијата ориентација на нашата држава, поради што критериумот е операторот да потекнува од земја членка на ЕУ или НАТО и да користи технологија која е одобрена од Алијансата. Па ќе се измислуваат преку разноразни приказни, таа компанија била во соработка со кинески или веќе не знам какви тие компании. Нашиот став како влада е јасен. Мора да го заштитиме стандардот на граѓаните. Не можеме да дозволиме граѓаните да бидат жртва на овој дуопол кој што денеска функционира. И истовремено е јасен нашиот став дека било која компанија да сака да биде дел од пазарот и да биде трет мобилен оператор, мора да ги исполни условите и критериумите во согласност со определбите на државата. Во моментов имаме писмо на намери, тоа е, да речеме, почетна фаза. Следно би било да подпишеме меморандум за разбирање, доколку секако стигнеме до таа фаза. Во однос на бенефитот, повторувам, доколку се реализира, е тоа што граѓаните ќе добијат подобри услуги по поевтина цена. Но ние нема се ограничиме на само на 4IG. Спремни сме да разговараме и ќе разговараме и со други оператори. Се со цел да се отвори пазарот. Во земјава во моментов постојат два мрежни мобилни оператори, Македонски Телеком и А1 Македонија, кои држат 96% од пазарот на мобилната телефонија. Министерот Николовски во синокишното издание на Вести Плюс порача до телекомуникацијските оператори во земјава дека мора да го почитуваат законот и да почнат да ги плаќаат своите обврски кон националните телевизии за реемитување на програмата. Во спротивно, вели, ќе следуваат казни. Затоа што го кршат законот и да ја прашам дали овие оператори кои што се присутни и во други земји исти ваков однос имаат кон националните телевизии, ќе ви одговорам дека немаат, што значи дека во Македонија користеле една привилегирана позиција од претходната власт, која што со цел да наметне свои кадровски решенија во овие два оператори им дозволувала да прават тоа што сакаат. Македонија е единствена во Европа каде комерцијалните кабелски останати оператори кои го реемитуваат сигналот на националните телевизии без да плаќаат за реемитување авторски и сродни права на програмата, што не е случај со регионалните останати странски ТВ канали кои се реемитуваат во Македонија. Крај на оваа пракса овозможија последните измени на законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги кои во февруари ги изгласа собранието, но тие се уште не се ефективно спроведени.